Се зголемува револтот од Синдикатот за одбрана и безбедност кон министерката Шекеринска. По три години аларми велат дека состојбите се критични, предупредуваат од војни аршини. За ни велат нема ниту денар за додатоци на доместоци на плата, но затоа тимот на министерката редовно си земале пари за надоместоци и прековремена работа. За сметка на неисплакањето на доместоците на вратените во моји арама, во тимот на министерката редовно им се исплакаат прековремените сати, како и разноразни награди за добро завршена работа. Ова е само еден дел од се она што како бела чума надвиснало над вработените во мој арама и како такво резултира со секојдневно напуштање на редовите на армијата. Само од почетокот на 2020 година, Министерството за одбрана и армијата на Република Македонија ја напуштиле неколку стотини припадници, во најголем дел, високопрофесионален и искусен кадар на армијата, припадници на специјалните единици, што е најдобар показател за очајната состојба во армијата на Република Македонија и Министерството за одбрана. Освен враќање на надоместоците, како што земала и министерката, синдикатот бара да им се исплати и награда за нивниот ангажман за време на пандемијата. Поради неуморното и пожртвувано ангажирање на припадниците на Министерството за одбрана и армијата на Република Македонија, како синдикат на одбраната и безбедноста, бараме владата да донесе уредба со која сите припадници на Министерството за одбрана и армијата на Република Македонија ќе бидат соодветно наградени. Бараме наградата за ангажирањето да се однесува за месеците март, април и мај 2020 година, а висината на истата да биде 10.000 денари за секој месец. Во вакви услови од синдикатот предупредуваат дека се зголемува бројот на припадници кои разочарани ја напуштаат армиската служба, само годинава заминале стотина од нив.